Дојде време италијанците да започнат да се будат од коронасонот, што Алфа Ромео го стори на највозбудливиот начин, претставувајќи ги исполираните Џулија и Стелвио Квадрифолјо. Двата најсилни адути на марката сега доаѓаат во благо обновено издание, кои и понатаму ќе предизвикуваат ерупција адреналин со својот 2,9 литарски V6 со 510 коњски сили. Тој немаше потреба да се менува за разлика од внатрешноста која доби обновени дигитална инструмент табла и централна конзола. И опремата е збогатена, посебно кај системите за асистенција на возачот, а врв на се е титаниумскиот издувен систем од Акрапович. Тој со својот звук без дискусија ќе предизвика секого да се сврти по овие два скапоцени камења на Алфа, при тоа забележувајќи дека и изгледот во некои детали им е обновен. Пред се лед светлата, посебно дизајнираните 21-инчни тркала и новата колекција бои за каросеријата. Нови се и цените, кои пораснаа и над 90.000 евра за Џулија, односно 100.000 за Стелвио Квадрифолјо.